Сега не сум тука за да раскажувам уште еднаш тоа што го сведочев натре во судница. Или вие бевте таму и што имав да кажам и што памтам од целава таа работа, јас го реков таму. Нели? Нормално дека не е некоја лесна ситуација да бидеш соочен со смрт и да знаеш дека ти се заканува смрт. Сега, ако почнуваме во делот како го преживеа целава таа работа, можеме да зборуваме многу долго. Нели? Постои друг дел, како размислувањата, како тоа се преживува и дома. Ја сум фамилиарен човек, ја сум татко на тројца деца, јас сум сопруг на жена, нели? И јас имам мои своји блиски луѓе и така натаму. Значи, ако зборуваме за емоционалното, има многу за да се каже. Од друга страна, освен другото, направено е све и да се наруши мој мојот личен интегритет. Веќе е нарушен со однесувањето, како се однесува, имајќи предвид снимките кои се објавија и така натаму. Мислам дека такви работи не треба да ни се повторат како општество. А за да се спречи тоа да се потвори, треба чинителите да се казнуват и не само тие што се само извршувачи, бидејќи мислам дека за целава случка на 27 април постои добра организирана шема од страна на одредени политичари и политички партии за кои треба обвинителството и судот да ги открие. Препознавте ли некога? Дали ги видовте вие снимките од снимателката што цело време ве снимаше и што ви се заканила никада нема да одите? Не, не ги имам видено. Не ги имам видено тие снимки. А зашто не има обвинителството тие снимки, знаете? Немам информација за тоа. Рековте лицето сега што не е со брада е во судница. Можете да посочите како беше облечен денеска? Не ве праша очигледно тука застана прашање. Јас ниту го приметив како беше облечен денеска и мислам дека Безпременно е прашањето, не знам што би одговорил за тоа. Препознавте ли некого од тие што беа во судницата? Вака по лик? Да. И дека лично ве нападна или неколку од нив. Значи да не се направиме на удрени сега. Јас препознав и вие препознаевте и јавноста ги препозна, бидејќи сите беа во снимките објавени, нели? Како ме напаѓаат и како се фалят на делото што го прават. Значи, и вие ги препознаете. Не мора за тоа мене да ме прашувате.